По повод Светскиот ден на поезијата, Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ вечерва во Ликовниот салон организира поетска вечер. Неколкумина млади велешани на истата ќе презентираат стихови, не само од домашната, туку и од светската поетска ризница. Младите влюбеници во стихот, преку своите интерпретации, во пијано придружба, ќе читаат стихови на Тагоре, Хименес, Петрарк, на Гане Тодоровски, Блаже Коневски, Петре М. Андреевски и секако стихови на бесмртниот Рацин. Од 1999 година, со одлука на УНЕСКО, првиот ден на пролетта е прогласен за Светски ден на поезијата. Па токму затоа, овде во Велес, во градот на Жинзифов, на Неделковски, на Рацин, во градот на поезијата, Унијата на млади сили уште еднаш поезијата ќе им ја доближи на велешани. Поетската вечер ќе започне во 19 часот и 30 минути. УМС упати отворена покана до сите љубители на поетскиот пишан збор да бидат дел од одбележувањето, оправдувајќи го епитетот кој градот го носи: Велес, град на поезијата.